Значи, повеќегодишна средба на пчеларите се слави на Благовет секоја година. Оваа година се погоди на Велија сабота, значи, празник е уште еден. Сме повеќе години се дружиме, дали е 14-та или 15-та оваа средба точно не знам која е, важно е повеќе години. Имаме приличен број овде. Денеска, како што поменав, и другиот празник, тука беше и владиката. Пеевме свечена литургија по повод Денот на пчеларите и покрај другите верски обреди што ги исполни тука владиката и со свештенството од Прилепската црква. Нека му е среќна славата на сите, мислам дека црквата кажа, само ќе биде символично славењето, бидејќи е Велја сабота оваа година, на пчеларите родна година, да има повеќе мед. Честит празник Великден за сите православни христијани, честито Воскресението на Христос, да е за многу години празникот, здравје и успех на сите. Во чест на празникот Свето Благовештение, традиционално во организација на Пчеларското здружение Братство од Прилеп, го славиме овој патрон, наш патрон празник, Свето Благовештение. Секоја година, во организација на Пчеларското здружение Братство, меѓутоа, секоја година се јавува домајчин, нов домајчин или односно кум, кој ги води овие свечени работи и кој си е главен и одговорен. Во оваа прилика би сакал да ги поздравам сите пчелари, сите граѓани, сите христијани и да им посакам родна година, беричетна, добро здравје, среќа и успех во нареднава година.